Така наречениот музички парк во Кавадарци од денеска е збогатен со шест нови современи фитнес справи кои се дел од проектот Кока-кола активна зона, со кој досега се опфатени 11 градови во земјава. Овој проект во Македонија се спроведува веќе трета година. Посебно ми е задоволство да видим. Ми претставува особена чест што гледам тука голем број граѓани, насмејани лица на овој прекрасен ден и се надевам дека, пред се граѓани од различни возрасти, се надевам дека оваа активна зона ќе ја користиме многу години. Просторот за поставување на фитнес зоната во Кавадарци го додели локалната самоуправа. Според градоначалникот Митко Јачев, со ова Кавадарци добива одлична локација за дружење, забава, рекреација и дополнително поттикнување на навиките за активен здрав живот на сите генерации. Општина Кавадарци е сега спортски и духовно-рекреативно развиена општина, каде што мислам дека оваа фитнес зона ќе се користи со повеќе генерации, со деца и со луѓе кои што заеднички ќе другаруваат тука и ќе имаат добри дни. Најсреќни и најзадоволни од новата фитнес зона се граѓаните, а особено влюбениците во спортот. Се со цел да имаме здрава нација, здрава генерација и се надевам сите заедно дека оваа зона ќе ги подобри односите, комуникацијата, соработката во цела општина Кавадарци. Како се викаш? Меланија. Јас сум многу среќна што ги има овие справи, дека можам да вежбам, да трчам и да спортувам. Ви се допаѓа ли ова овде што? Да, супер е. Јас прашував пред 4 години дали ќе има и во Кавадарци и мило ми е што конечно и кај нас се случи тоа. Кока-кола активната зона во Кавадарци е 12-та по ред. До крајот на годинава се планира поставување на вакви зони во уште три општини. Досега вакви зони има во Прилеп, Струмица, Охрид, Тетово, Штип, Куманово, Гостивар и Радовиш, како и во три скопски општини. Кока-кола активната зона е заеднички проект на Пивара Скопје, компанијата Кока-кола и локалните самоуправи.